Сите песни така, убавиот збор железни врати отвара. Ама ако не ти е признат јазикот, не знам шо е работа, брат, лифтов до вчера се отвараше, денеска чудно некако неки, дали дека македонска поддршка нема. Или криза е во Грција, па шо нешто. Да му се развикаме. Не бе, брат, исто си зборвиме од дедо прадедо, уште пред Грција да има демократија. Читам во вестник пред некое време, некоја млада британка, Бети, имала фобија од тоалетна хартија. Човече, то се трауми. На единственото место кај што можеш да се релаксираш, таа реагира: мама, готово! Мајка и мислела дека Бети измислуваат само за да не, дека имала фобија од тоалетна хартија, само за да не ја видат другарките кај што носи тоалетна од супермаркетот. Мајка, одма на најлошото ќе помисли. Имате приметено на колку места несвесно се среќаваме со тоалетна хартија, ош во супермаркет. Добар ден, кај се чечињата за заби? Одма до тоалетната. Или влегиш во хотел, прво што гледаш во WC дали имат нова тоалетна хартија. После се друго. Те сакам. И јас те сакам. Зато имаш влажни марамчиња? Не. Па оди по тоалетна. Во продолжение на муабето викат, во Британија исто така имало некоја типка, келнерка во ресторан, што имала фобија од домати. Да вработиш келнерка во ресторан што има фобија од домати е еднакво ризично кога пуштиш коцкар да ти подигне пари од банкомат. Или да даеш на непознат да ти пакуваат падобран. Море, дискриминација е да не ја вработиш зашто има фобија. А ти би вработил некој што има паркинз во магазин за гранати? Дечко, држ! Понекогаш е предпазливост, понекогаш не е дискриминација. Во Виена пак се отворило првото училиште за секс. Тоа е јако. Завршиш таму, се враќаш, сите другари ти викаат: дипломирав! Ти викаш: уху, наебав! Буквално. По завршување на школото, на секој му следува диплома, што демек имат отсеци. Дипломиран истребувач на девици. Или магистратура за геј односи во јавност. Или секс скул, јазичен департмент. Таму најлошо е да си најслаб студент. Само паѓаш на испити. Ќе скапиш на дополнителна. Кој ќе дојде професорката ќе речи: зошто повторно квадрира? Заш бев лошо момче. И замислете ја типкава кој ќе се врати дипломирана од секс скул со дечково. Злато поле, кажи ти се, Јорганов газ ми влезе. Извини, тоа ми беше омилена лекција. Професорот стално само мене ме испрашваше. Никој никогаш не беше спремен. И од куќе си завршат се работа фино, лепо, цигара, чуда, релаксирани. И типка ќе опрашва дечкото: Злата, сам те прашам нешто, ми кажеш искрено. Си се сомневал некогаш дека те изневери в Дурбев на факултет? Хомофобија не е страв од педери, туку здрав ти да си педер, ама уште не знаеш. Тоа е многу заебано. Гледаш некој мазен, мрсен, дебилиран и викаш: бу, педер, и сваќаш дека си сам дома пред огледало.
Многу е заебано, дури и да си речиш, абе, можда и педер сум, така? Малце. Одма се јавуват глас во тебе што ти викат, уж еднаш ако помислиш така, ако ти ја опна, веднаш ќе видиш него. На многу луѓе не е име страв дека некој еднаш ќе им го закачи. Не бе, еднаш е и окей, ќе те отвори. На многу луѓе име страв дека ако некој еднаш му го закачи, ќе му се бендисат. Оху! Леле, ова вака е? Ај мрдни ме. Убавија збор! Железни врати! Отвара! Се гледаме вторник пред тренинг. Нели после пак. Многу е заебано ако си ептен отворен во ова општество. Можеш да излезеш како Славчо и да се вратиш како Лејла. Тој влезе во турската бања, го испушти сапунот и изгреши. Машала! Фрли сапун, фати трипер.